Повторниот налет на коронавирусот во Гевгелија не ги одмина ниту вработените во јавната општинска установа Детска радост, во чии клонови низ општината има десетина воспитувачки и негувателки заболени од ковид-19, потврди директорката на установата Елизабета Стојменова. Вели дека поради ситуацијата во моментот згрижени се 500 дечиња, меѓу кои за среќа нема заболено ниту едно дете, и дека со помош на општината најдени се соодветни замени за заболените, така што воспитниот процес продолжува да тече без никаков застој. Директорката Стојменова посочи дека минатата година, во периодот на пандемијата, кога градинките беа затворени, биле вложени повеќе од 5 милиони денари сопствени средства за подобрување на условите за престој на децата и вработените во централната градинка во Гевгелија и нејзините пет клонови во општината. Покрај тоа, Стојменова нагласи: „Успеавме да отвориме оддел за јасли во Миравци и да ја доградиме градинката во село Прдејци, за која се очекува согласност за доекипирање и згрижување на дваесетина дечиња.“ Годинава се очекува ветената поддршка од Министерството за труд и социјална политика, со која ќе се прошират сместувачките капацитети во градинката Сончогледи за згрижување на уште стотина деца.